Исус е едното нешто кое што ти фали да ти донесе задоволство, мир, радост и љубов во твојот живот. А ние во овие последни времиња ќе имаме сѐ помалку и сѐ помалку од тоа внатре во нас. Бидејќи овој свет станува сѐ поладен и поладен и позафатен и позафатен, стануваме сѐ поуморни и поуморни и единствениот начин на кој што можеме ние да издржиме и да имаме љубов до крај е ако го имаме Бог во нас. А Бог во нас ќе го имаме само ако ја прифатиме жртвата на крстот. Зошто? За да бидеме измирени со Бог. Бидејќи Исус Христос дојде на оваа земја, зема човечко тело, отиде на крстот, беше распнат заради мојот и твојот грев, умре и беше погребан во гробот и ги погреба мојот и твојот грев. И Бог вели, не завршува таму приказната. После третиот ден Исус Христос воскресна. И со верата во тоа воскресение ние имаме вечен живот. Библијата вели, ако исповедаш со својата уста дека Исус Христос е Господ и поверуваш во своето срце дека Бог го воскресна од мртвите, ти ќе се спасиш.